текстилната индустрија вработува голем број на луѓе, а воедно е извозно ориентирана. Во едни нормални услови на работење, ќе се соочиме со истиот тој проблем на квалификуван кадар. Ние тесно соработуваме со Технолошкиот факултет, каде што студираат конфекцијските инженери кај нас, и барахме Технолошкиот факултет да проба да изврши специализација во својот наставен програм. Затоа што работите во текстилната индустрија породира доста електроника и семенуваат. Сега во последниве години интензивно семенуваат. Значи, дигитализација, компјутери и сето тоа, електрониката, влага и обичните машини, така да процесите на кроење, све тоа автоматско. Ние го имаме тука во Окитекс, меѓутоа немаме обучен кадар. Технолошкиот факултет одговори дека не е во состојба да изврши специализација, поради тоа што немаат доволно средства, а и немаат кадар на професори кои тоа би го предавале. На текстилната индустрија и требаат инвестиции, и требаат кредитни линии за да може да работи чист извоз, да почне да работи чист извоз. Тука би требало владата да дава поголеми можности кредити за да може текстилната индустрија на долг рок, безкаматни, за да можат луѓето да си дозволат опремување на своите погони, хали, фабрики.